Граѓаните на општина Пехчево предлагаа нови и дополнителни извори за зголемување на приходите на општината на втората форумска сесија. Тие ја продолжија работата од првата форумска сесија околу изготвувањето на општинскиот буџет на општина Пехчево за 2017 година во рамки на спроведувањето на буџетскиот форум, кој е дел од програмата Форуми во заедницата. Според утврдениот распоред на форумскиот процес, на оваа сесија учесниците беа информирани за планираните и реализирани приходи до 30 септември 2016 година, како и за планираните приходи на општината за 2017 година од страна на советникот на Одделението за финансиски прашања Анита Каракашовска. Истовремено беше презентирана и листата на приоритети за развој на општината за 2017, изготвена според предлозите на граѓаните, кои од општо задоволство можеа да заклучат дека најголем дел од нив можат да бидат прифатени и вклучени во буџетот на општината. Како што најави градоначалникот Игор Поповски, општината треба да се насочи најмногу кон изготвување на проекти од областа на инфраструктурата. Па ние секако, јас и претходно тежнеев на тоа да успееме да обезбедиме повеќе можности за инфраструктурни проекти. Тука секако ќе биде најголем дел од буџетот. Мислам, тоа би го предложило, секако во овој пат граѓаните ќе одлучат, меѓутоа тоа е секако и за нивен интерес, меѓутоа го поддржуваме, како и секогаш, и невладиниот сектор и сите други потреби мора да влезат што се за самата општина, да функционираме како општина и сите законски обврски што ги имаме по различни основи. Учесниците кои според правилата на форумот работеа по работни маси предлагаа и нови дополнителни извори за зголемување на приходите на општината, како што се воведување на туристичка такса, издавање на објекти под закуп и други извори, зголемување на процентот на ДДВ наменет за општините и слично. Третата форумска сесија е закажана за 14 ноември 2016.